Не стивнува револтот кај родителите чии деца одат во градинки во Скопски аеродром. Градинките со клучна врата се повеќе од три месеци, а родителите треба да плаќаат за услуга која реално не ја добиле. Се жалат дека градинките не престануваат да ги притискаат со пораки за да си ги платат сметките. За деновите на најавено и оправдано отсуство на детето, наплатата се врши така што за првите пет дена на отсуство, родителот ќе го плати целиот износ за престојот, а за секој нареден ден за најавено и оправдано отсуство ќе плаќа по 23 до 25 денари, во зависност од бројот на работните денови во тековниот месец. Прво, нашите деца не се оправдано отсутни, отсутна е градинката. И второ, кои работни денови се тука во прашање? Атанасова Поповска не е единствениот родител од аеродром кој се соочува со овој проблем. Повеќе од општините ги ослободуваат плаќањето на градинките. Мислам дека и нормално е дека не треба да се плаќаат, причина што сепак тие објекти, да ги речеме, нели, не биле отворени воопшто. Ние сме отсуствувале сите, повеќе родители, нормално, отсуствуваат од работа, седиме дома, знаеме сите дека дури платите на некои ни беа намалени. Не ги праќаме во градинка, сепак ни бараат, нели, да се плати. Е тоа зошто, значи, ние го бараме тој одговор од општината да дознаеме зошто бараат пари да се наплати нешто, каде што три месеци, нели, децата не присуствува во градинки. Овој проблем не е карактеристичен само за аеродром, туку и за повеќе други општини. Бројни се поплаките на граѓаните кои реагираат и бараат да бидат ослободени од плаќањето за услуга која не ја добиваат. Посебно периодов кога поради кризата од пандемијата, многу граѓани се соочени со намалени плати, а дел и со загубени работни места. Алфа повеќе пати се обиде да добие одговор од градоначалникот на аеродром, Златко Марин. Отидовме да го побараме дури и во општината, но тој не се појави пред нашата камера.